Врз основана договор за продажба на доминантен пакет акции во 2014 година, ЦЕРМА до Битола како купувач стекна собственост на 188 обични акции во ФК Пелистрада Битола и стана негов доминантен собственик. Сега бара со допис раскинување на договорот. И покрај искрената желба и максимално вложените напори кои се направени, се вкупните финансиски вложувања, како и целосната заложба на управата на клубот со цел ФК Пелистер Битола да се издигне на едно повисоко ниво во македонскиот фудбал, па и пошироко, сепак клубот не успеа во континуитет да постигне добри резултати со кои ЦЕРМАТ како доминантен собственик би бил задоволен. Поради овие причини, одлучи да го откаже договорот за продажба на доминантен пакет акции на ФК Пелистер АД Битола, и да остави можност некој друг кој со искрени заложби и несебичен ангажман ќе успее да го врати клубот онаму каде што заслужува, а тоа е на врвот во македонскиот фудбал и афирмација на клубот на меѓународната сцена. Заради ова, со овој допис, ЦЕРМАТ известува општината и става на знаење дека согласно членот 10 став 2 од договорот, го раскинува договорот за продажба на доминантен пакет акции заклучно со денот на истекот на фудбалската сезона 2015-2016 година, ден 15 јуни 2016 година. И бараат општината ги преземе сите потребни действија околу постапката за пренос на акциите по овој договор од име на ЦЕРМАТ Битола, на име на општина Битола или пак согласно членот 5 став 1 од договорот, ЦЕРМАТ да издаде соодветна согласност за отуѓување на акциите на друго правно или физичко лице. Со денот на завршувањето на фудбалската сезона, поточно на ден 15 јуни, ЦЕРМАТ ќе ги стави на располагање купените 188 обични акции заради пренос во собственост на општината или врз основа на добиена согласност во собственост на друго физичко или правно лице на истиот начин и услови под кои акциите преминаа на купувачот. Доколку општина Битола на овој ден не ги преземе во собственост 188 обични акции од ФК Пелистер или врз основа на согласност за пренос тоа не го стори друго физичко или правно лице, од тој момент панатаму ЦЕРМАТ Битола не сноси никаква одговорност, ниту пак од него може да се бара исполнување на која и да е било обврска од договорот, стои во сообштението од ЦЕРМАТ. На крајот на дописот стои соглед на тоа што договорот за купување на доминантен пакет акции во ФК Пелистер Битола се раскинува, истовремено ја повикуваат општината до наведениот датум да ги исполни сите тековни други обврски кои паѓаат на нејзин товар согласно договорот. Оваа точка ќе се најде утре пред советниците на општина Битола.